Детето може да биде вклучено во онлайн малтретирање на неколку начини. Детето може да биде малтретирано, малтретирајќи други или сведок на малтретирање. Родителите, наставниците и други возрасни може би не се свесни за сите платформи и апликации на социјалните медиуми што ги користи детето. Колку повеќе дигитални платформи користи детето, толку повеќе можности има да се изложи на потенцијално малтретирање преку интернет. Многу предупредувачките знаци дека се случува малтретирање преку интернет се случуваат околу потребата на нивниот уред од страна на детето. Бидејќи децата поминуваат многу време на своите уреди, зголемувањето или намалувањето на употребата може да биде помалку забележливо. Важно е да се обрне внимание кога детето покажува ненадејни промени во дигиталното и социјалното однесување. Некои од предупредувачките знаци дека детето може да биде вклучено во онлайн се: забележливо, брзо зголемување или намалување на употреба на уредот, вклучително и испраќање на пораки. Детето се изложува на емоционални одговори, смеа, лутина, вознемиреност на она што се случува на нивниот уред. Детето го крие својот екран или уред кога другите се близу и избегнува дискусија за тоа што прават на својот уред. Детето почнува да ги избегнува социјалните ситуации, дури и оние во кои уживало во минатото. Детето станува повлечено или депресивно или губи интерес за луѓе и активности. Постојат работи што возрастните може да ги направат за да спречат компјутерско малтретирање на деца кои играат игри. Играјте ја играта или наблюдувајте кога се игра играта да разберете како работи и на што е изложено детето во играта. Периодично проверувајте го детето со кого ја игра играта на интернет. Научете ги децата за безбедно несување на интернет, вклучително и да не кликнуваат на линкови од страници, да не споделуваат лични информации, да не учествуваат во однесување на малтретирање на други играчи и што да прават ако забележат или доживеат малтретирање. Воспоставете правила за тоа колку време детето може да помине и играјќи видеоигри. Наставниците и педагозите се наоѓаат во единствени позиции да ги користат своите вештини и улоги за да создадат безбедни средини со позитивни социјални норми. Вие исто така се наоѓате на позиција каде што можете да забележите промени во однесувањето на децата во групните поставки, како група на деца се фокусираат на друго дете или други знаци дека може да се случи малтретирање преку интернет. Постојат работи што можете да ги направите во училницата или во други поставувања на групата за да препознаете или спречите онлайн малтретирање. Ако мислите дека детето е малтретирано преку интернет, разговарајте со него приватно за да прашате за тоа. Тие исто така може да имаат доказ на нивните дигитални уреди. Ако верувате дека детето е малтретирано преку интернет, зборувајте со родителот за тоа. Служете како олеснувач помеѓу детето и родителот и училиштето до кое колку е потребно. За да го разберете дигиталното однесување на децата и како се однесуваат онлайн малтретирањата, зголемете ја вашата дигитална свест. Развите активности што потикнуваат само рефлексија, барајќи од децата да го идентификуваат и изразат она што го мислат и чувствуваат и да ги земат предвид мислите и чувствата на другите. Помогнете им на децата да развијат емоционална интелигенција за да можат да научат вештини за самосвест и саморегулација и да научат како да имаат емпатија кон другите.